Почитувани ви посакувам, добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Со колегата Исо Мухич веќе имавте можност да разговарате околу случајот со Рашковски, кој сега веќе на повидок има и поврзувања со други наведум афери, за кои што допрва ќе треба да се истражува и разгледува, но затоа ние ќе коментираме и ќе зборуваме токму на оваа тема во текот на денешното издание на 02-60-91-924 или 02-60-91-925. Исто така и пишувањето на фан страницата на Facebook Очи во очи. Рашковски спроведен од домашен во затворски притвор, а на повидок и нови афери поврзани со него. Токму во делот на ова, на последното посочено, непосредно пред да ја напушти функцијата генерален секретар на владата во време кога се уште не беше избрана новата влада од страна на парламентот, Драги Рашковски склучил договор за набавка на софтверски лиценци во износ од 952 милиона денара или над 15 милиони евра, односно близу 1 милиарда денари. Објави најновиот број на неделникот Фокус. Во име на владениот генерален секретар Рашковски лани во август го склучил договорот за софтверски лиценци во време трајање од 3 години со конзорциумот составен од Aitonix и Crayon во повторена постапка откако првата постапка била поништена. Имено првата постапка била поништена по жалба на NextSense до Комисијата за жалби по јавни набавки, пошто секретаријатот веднаш отпочнува нова тендерска постапка, во која се избришани сите услови во поглед на техничката и професионалната способност на компаниите наведени во тендерската документација во првата неуспешна постапка. Така, во рамки на втората постапка е склучен договор со Aitonix Crayon, кои добиле милионски тендер со понудена пониска цена од само 200 евра во конкуренција на Comtrade. Врз основа на овој договор за јавна набавка, сите средства во првата година се исплатени кон Crayon, која се до овој тендер имала нула приходи и расходи. Инаку собственикот на АД Aitonix Јордан Димитровски поседува уште една IT компанија, Latrocean Solutions, која најголемиот тендер го добила исто така од генералниот секретаријат предводен од Рашковски, чија вредност надминува 10 милиони денари. Доколку имаме веќе некој на линија, може да одиме и со вклучување и велам добар ден кому. Повелете? Ало? Да, добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, добар ден. Па, гледаме Рашковски дека сега нова афера со милионски суми. Значи, ако не му се конфискува имот, народот ништо нема да доби и да го казнат и 20 години. Значи, мора да се конфискува имотот. И конечно мора закон да се донесе до пето колено. Доколку сака било која власт, но текоја власт не сака да ја сече златната гранка на која седи, инаку може да донесе закон со тоа што на секој функционер, а тука влегуваат и суди, и полиција, и обвинители, и све, од нив да се почне, може комплетно да се знае компјутерски со едно стискање на копчето кој датум преку катастар. Дали има купено земиште, станови, куки, во МВР дали има кола, во банките дали има финансиски средства, што не се пропорционални на неговиот доход. Значи, по автоматизам веднаш може да се дознае и веднаш да се конфискува доколку е различен од неговите лични примања и на неговото семејство. И многу важен закон, не значи тоа сеја на децата, ако го препрлю, демек никому ништо, а ја ќе лежам у затвор. А секој од дека у државата би лежал 5 години за 15 милиони украдени. Значи, мора тоа да биде до пето колено. Браќа, сестри, татко, мајка, внуци, братучеди, не знам кој, секој да има потекло на имот. Истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме следен на линија? Добар ден, повелете. Да, имаме, благодарам. Да, ве слушам, повелете. Так.
Прво, морам да кажам дека основната јавна обвинителка беше во право кога побара да има притвор, значи активен за господин Рашковски. Колку е виновен, колку е не е виновен, тоа ќе се докажат, значи судството, односно обвинителите ќе докажат тоа, значи во каква состојба е. Меѓу тоа, господин Рашковски прво сам себе си скокна во стомак со тоа што, значи требаше да биде свесен дека неговиот телефон не се прислушкува, дека се значи покушал да врши дејствување на сведоци и учесници во таа нечесна работа. Со тоа што, значи, казал на таа особа, изразувај се стручно, не ти можат ништо, овие не разбираат ништо. И мислам, значи, оттука тргнува правата вистина. Јас друго овдека би казал, значи, оваа влада, фактички, значи, дали е Рашковски од структурата на СДС или не е, меѓутоа се гледа дека, значи, оваа влада не ги бира луѓето кои ќе бидат обвинети или ќе бидат обработка на јавното обвинителство. За разлика од некои си други кои што беа виновни и сега значи прават дека другите се повиновни. Нека го прават сето тоа, но кој ќе го напуштат овој парламент сегашните, тогаш може да излезе сиот прљав веш, ако го има, а ако нема, ќе треба да им се извине. Затоа што секој ден слушаме приказни како Рашковски, како овој, како оној, дека биле значи, во таква состојба, но јас ќе кажам, се додека не се докаже тоа, значи сите се невини, сите се во право. Но овдека има појдовна точка, Рашковски е виновен. Така. Исто же времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Ве поздравувам многу. Благодарам, поздрав. И телевизија 24 да ви види векојто. Ова сега ситуација во третата власт, тоа се вика судската власт во Република Македонија, јас уште порано заговорав дека правниот систем во Република Македонија треба да проработи, еве гледаме дека почнува да проработува. Свеста кај судите и кај обвинителите е на толкаво ниво да сега без разлика, еве, јавниот обвинител не му задоволија потребите дека за притвор активен, не му дадоа, му дадоа домашен притвор. Али сега кога веќе советот на суди го разгледа цел тој случај, веќе се види дека овде има основа за изрекување на званичен притвор во затвор. Со тоа што јас сум представица секогаш, правото да биде на прво место, без разлика кое, што и како е. Ова држава мора да профункционира правниот систем и сега никој тука нема не се меша, како порач се меша премиери, не знам, министри, така. Овде, стрикно, третата извршна власт, судството и обвинителството, да си ги теа работите онака према законот за кривична постапка што е и законот за обвинители. Со тоа што Македонија во тој поглед ја исполнува реформата во судството и обвинителството на таков начин, ние ќе докажеме на Европа и на светот дека Македонија се движи кон тој правен систем и таа правна регулатива со тоа што ние на некој начин ќе си го лесниме сите проблеми кон одењето во и преговорите за Европската Унија. Затоа јас и уште еднаш му давам поддршка и на обвинителството и на судството да ги терат работите од правен аспект. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, дали имаме добар ден? Браво, добар ден. Добар ден, повелете. Повелете за овој тендеров што го метал за софтверот негов за да го се купи, да речеме, например, ќе се има сима процедура. Е, сега за оваа новата, наводна афера што стоиме, луѓето треба да разберат дека државните институции не сме да користат пирати софтвери. Значи, тие лиценци мора да се купат. Значи, да ни биде јасно, државни институции не може да работат со системи со пиратерија. Дали ќе биде, како било тоа, што било, ќе покаже времето. Симало тендери таму, симало тендерска комисија, се отварале тендерите и ќе се покаже. Ние, знаете, сега
ќе опатиме за една работа и едно после тоа ќе му лепиме 1000 и други еднаквото. Ќе покаже постапката, ќе се биде да не трчаме премногу да осудуваме, затоа што сепак се работи за тендери. Не ги, он само ги подпишал договорите, а некој друг ги гледал ги тендерите. Сега тоа значи треба се види и тендерската комисија што правела. Така како што рековте вие, биле тендери. Што значи дека тендери јавно надавање. И на сите биле достапни информациите кога ишло тендерот. Колку што, значи, каде е сега тука неговиот греф? Затоа што ги подпишал договорите што коштат 15 милиона? Да, ама, државните институции не смеат да работат со пирати софтвери. Им тој софтвер кошта лицензата, кошта пари. Е сега дали ќе биде на Microsoft, дали ќе биде на некој друг, таа кошта пари лиценца. И затоа гледате дека е на 3 години. Према тоа, ајде да се стрпиме малку да видиме што ќе покаже постапката. А сето останато нормална работа дека они што се плашат дека нема да се конфискува од почетокот кога е пукната аферата доколку префрлањето на имотот е настанат, после тоа судот има право да ја врати првобитната по состојба. Така да мене уопште не ме плаши дали ќе има место за конфискација, тоа 100% дека. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Од Каварац и Палче се јавува. Повелете. Сега Лака Огнен. Тој првиот гледа царно кажа да му се конфискува имотот. Од овие судиите, што се уставните суди, тие првен платно си ја на касија по 500 евра и сега 2000 евра взимат и му дават дозволу за оваја зградите кај ходите на ин, да се градане згради. Правено од уставни суди да почнат, па после у внатрешността. Е, у Каварац, што е председател на судот у Каварац и Лазар Нанев, и тој е еден Зоран Јосифовски, обичните луѓе ги казнуваат за пет чебати или за што ти знам ситни работи, а големите зверки не ги казнуваат. Например, она е во Бучи Мрадовиш, има еден Димитар Понче, со Николачева е поврзан и прават криминал. Там под хитно треба финансовата полиција. После има у Дрвниот комбинат, па е исто еден сет, кој сме дали од татко му не е имајто. После онија земјиши што му ги дадоа лозјата, ги препродаваат на концесија, ги препродаваат... Добро, да се префрлиме на темата, ве молам. Треба измени у законите. Поздрав и пријател Каварац. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме следен на линија, повелете? Добар ден, имаме. Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Рашковски, Рашковски. Има многу Рашковци, само требаат малце посериозно власа, ако не е и та вешана, ако не се тие вешани што треба да откриват, треба ригорозно да настапат. Јас до сега мислам дека редко некој дека врати пари и дека врати имот, Отсем Кочан и Велија Рамковски, колку се сеќам, ако е точно. Иначе за друг не сум слушнал. Сега овде кај се за Рашковски се знае што направил, те станови на деца, те ова, те она, треба одно земање сега, а судењето ќе го тераме. А не ќе судиме со 5 години, па 10 години, па ќе се смени власта, па ќе се заташка. Не. Платата толку е, за толку години олку можеш да направиш, другото одна сега. И суди го понатака. Само одземање, враќање во буџетот на државата. Иначе вака ако се развлекува, секој ден развлекување, тоа е во корист на тој што го судат. Затоа што се разводнува работата, па се фаќаат врски, па се пробиваат балони, па ова е мој, ова е твој, ова е од нашите, ова е од вашите, и така да ќе немат ефект онаков како што треба. Држава добро почна овиот своите редови вака како е терат, треба да ја истерат до крај, ако сакаат да останат на власт. Ако не, им се ниша столот. Од мен толку имам да кажам, пријатно во ден. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, добар ден? Добар ден, Огнен. Добар ден, повелете. Па не сме се слушнале одамна. Бога ми одамна. Мислам, че со Исо се слушам. Ја, иако не сум за оваа влада, ја го жалам Рашковски. Одбилно ти кажам. Поради што? Го жалам ја Рашковски. Ја ме праша зашто? Па да, ме интересира.
Pa on prvo, on je prvo, prvo nateran od ova vlast, sada ne kažem to je od Lutina, je nateran da otide po Meksiku za da se kompromitira. Mislili deka Zajev ne znao deka Raškovski pravi kriminal. Pa vidite, svi te ljudje oko Šopija, oko Zajev, uše ne shvaćat sa koga si imat работa. Im pušta voda, oni si kradat na kraot, ama ne kradat samo za, za njih, kradat i za nego. I oni si, si kradat, ovoj si zima procenti, procenti na kraot, ovije će odat u zapor. Uše ne se osvestuje voj narod i ti okolo, od tije okolo SDS. Stvarno gi žalam ja tije, stvarno ljudje tije gi žalam. Iako mi se politički protivnici, gi žalam stvarno, ne zna se kogo ima работа, ali on je džambas. Ja sam vidio na Panađor ima džambazi. I to je džambas je glaven, a okolo nego trča mali džambačinja. I ko će bude nešto vano, džambas od si odi nastana, a ovije svite si go faća, to tako go dobiva. Uže ne mi je jasno za dvije ljudje što, što se okolo nego. A vi svite će odite u zatvor poredi nego, razberete nego, ne se pravite kako neka sekta, će odite svite u zatvor poredi nego. Svati Makedonijo, so kogo imame nije работа. Gožavam stvarno, ja ti kažem, od stomako me bori što toj čovjek, od takvog čovjek go napravija da svega da odi može bi 15-20 godini. Ama da kaže koje go tereše da krade i okolo nego. Ima me nije stvarno mafijaš od Murtino. Tak. Isteće vremeto, blagodaram za javuvanjeto. Sljede na linija, dobar den, povelete. Dobar den, gospodine. Da, povelete, ve slušam. Povelete. Е, сега малко ќе видим ако по-широк, ако нешто, мислам дека нема да бидеме птен многу по-широк, ама ако се за Раскоси, човек само не е само Раскоси, да е само Раскоси, колко Раскоси има, Боже. Е, вака, господине, сега, значи, нема да ми замерате. Ова, рече го, господин Заев треба лично да ги седне сите министри и се осисе около него. Вие сигурно са зенят и имате деца, най-вероватно. Еве, рече ги, наседели се ме две деца или три деца. Едно за деца има пари. Ти ќе мречеш откајте се вие пари или ќе мречеш ори што сега што тоа прави. Значи, разборим се најчено. Значи, треба се господин Заев, премиер, како се, значи, треба сите да ги седне на маса. Чекам ако оцет на сите, да видиме откај стои како се. Значи, он лише сега ако си, си губи, да рече мачи овој, значи, Бога ми што рече предходниот сега гледач, значи, им се нише соочето. Јас сум лично за езде, за зборим најчено. Значи, се знаемо лично и се знаемо се на вако, извини сега вака, по Шарна Луција многу добро. Добро. Нема да ми замара, да ми замируваш. Стварно нема, нема смисла вака, да се го само да е Раскоси, значи, стварно, господин Заја се треба сите да ги, да ги, да ги викне. Значи, чека се сега малко, да, пак си ќе повторам, да е само Раскоси, добре. Кај се овие, што бива два мротија, тие што избега, ајде, што се украдат тие пари? Што ми е, значи, ево судот, значи, сварно, значи, судот, значи, ми немаме суд, господине, како се треба. Значи, немаме суд. Ова е Македонија, исто како светска маса. Дојди кој сака, собери, напуни джебовите, оди си дома. Напуни джебовите, оди си дома. Извинете многу на досадбата, пријатно, убав ден нека ви е. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар, да, добар ден, повелете. По однос на темава, ја би рекол следното. Повелете. Овие пријатели што се од опозицијата кои навиват, чукат туѓар, се викат народски. Нака си влезат во дворот нив, во палатата што во Светов ја нема, таква палата партија ни една нема во Светов, нака влезат во тој двор да видат кој криминали се правени и за нивното владење од 11 години дали некој функционер или повисок службеник притворија. Со доаѓањето на Заев и СДС се отворија вратите на демократијата. Не само на луѓето, него и на вас, новинарите, пишани, непишани, електронски, медиуми, слично. Па јас се сеќавам, нечи да спомнувам, пошто водите мислија, еден Сител само зборуваше, партијски другите не смеете ништо да проговорите со црн бел бубвар. Па сега овие теми што ги отворате на сиве телевизии, па тоа е демократија. Само неписмени луѓе може да кажат и да сватат дека нема демократија. Па тие како мислат демократијата иде од еднаш, од небо горе, за толку време ерозни направени во државата. И сега тие сакаат одма.
Слушав денеска, кажа една Гордана, дет има мал одел затвор. Па се сеќава тие, кога телевизија не е затвора, дека четките на Велија Рамковски, стаите бремени, беа затворани, па изгубија деца. Дали тоа го тие осеќат? Дали го осеќа болот на тоа што го праше та Гордана и Груев? Дали со тефтершијата не се сеќава што праја и на новинари? Дали докаже убиствата на Кичевчанец од новинарот, што се случи затвор? Убиство кое ќе се покажува и докажува во историјата, во кофа удален човек. Добро, може ли да се задржиме на денешната тема, ве молам? Е, јас сум сега за Рашковски. Рашковски, не го бранам. Ја? Да, благодарам за јавувањето. Следна линија, поверете, добар ден. Добар ден. Добар ден, поверете. Убав ден. Огнен, ве поздравувам. Благодарам, поздрав. Канал 24. Благодарам. Огнен, да, от транзицијата оваја, одоце која, мислим, само што стува е на Македонија, не е само Рашковски, да е само тој, а вам дека му е. Ама да знаеш колку Рашковски имаме во Македонија, тоа е невидено дека нема неке собере, ни шутка, ни никој затвор нема да ги собере. Да дојдеш во Тетово да видиш какви Рашковски има и колку криминали има, само ја лично да ме прочитам и имам документи у мене да ви, да ви дадем, да ги дадат јавността, да прикажем документи и не за владата. Колку Рашковци има? Со милиони, милиони евра овде као у Тетово, у Тексас, да дојде, не, ама не доаѓаат овде у Тетово, не отвараат овде криминал, овде свите чутат. Да дојдат овде во Тетово да видат ја лично, со име и презиме ќе им презентират сите тие што украле во судството. Во судството и во катастарот, колко ави, еве, мене, 300.000 евра ми орадија, ми ги орадија тоа плацот, го заробија други люди, го оградија и нема више плац. И не можат да го најдат по... по шифра, а решение имам судско. Пазите. Плюс тоа, некого го обвинуваат у судијата, ама албанската мафија, го обвинуваат без никто, никому не дужи, го ме направија 36.000 евра дека дужим. Сега... Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден. Рашковски спроведен во домашен затвор. Значи, завршија времињата кога беа мртви судовите, обвинителствата и сите институции во државата. Проработи се. Се тргна во решителна борба против корупцијата, но да не се заборават, односно, прво треба да се докрајчат сите започнати и досегашни судски процеси, и тоа брзо и ефикасно и обавезно праведно, баш вака како што се назира правдата на проработениот судски чекан во моментот. Ова го велам за да не ни се случи под притисок на опозицијата, чија што цел очигледно е ова, да ги заборавиме сите постапки и криминали на веќе осведочените криминалци. А истовремено и да се оди во веќе започнатите пресметки на тековниот криминал. Мора да се продолжи и со новозапочнатите и нема веќе ваши и наши. Пред правдата мора сите да бидат исти. Само така ќе победиме сите заедно и ќе одиме напред. Мислам дека сме на добар пат. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој среден на линија? Добар ден. Да, добар ден. Добар ден, повелете. Па добро е, таки ни со работата. Рашковски не беше обичен човек. Беше секретар на, во владата, беше секретар во кабинетот на премиерот. Така да, значи, сепак некоја значајна личност, не беше шоводе, меѓутоа и таквите луѓе. Одуше тој е под истрага, сега се уште во истражен затвор. Дали ќе
шуе и како е работата. Не се знае точно како ќе заврши, дали ќе заврши насуд, дали ќе... Меѓутоа, тој нормално, на вториот дел од прашањето, па тој нормално не бил сам. Некој друг требало да подпиши, да ги подпиши тие документи таму, тој што ги, да речем, пазарел, предложил или било како. И некој, постоеле комисии, постоеле, што ти ја знам. Се тоа дело некако како подмачкано. Значи, ништо не запнувало се, дури некој не ја отвори ова афера со, речи го, со совраќаните, со проверка на совраќајот. Значи, со софтверот со проверка на совраќајот. Имало и други луѓе. Нормално е дека имало други луѓе и тие други луѓе исто така треба да застанат пред... пред правдата, пред судот на правдата, да се окажат и тие зборот, дали ќе се бранат, дали ќе признат, дали како ќе биде работата. Нивна работа е, меѓутоа, не е Рашковски сам. Толку од мене. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав, па, повелете. Па, сега, мислам дека тука се е во ред. Он мислееме дека сите само ќе заврши со домашен притвор и така да, ќе се извлече. Ама гледаме тука дека клопчето е многу замотано, што треба многу длаго време да се размутува. Немаме ден да немаме афера, немаме држава од ден на ден се посиромашки и посиромашка да биде. Рашко... Добро, се исклучи гледачката. Во случај ако се јави повторно режија, вклучете. А добар ден. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме, повелете? Дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден. Доколку се слушаме со некого, би оделе веднаш со вклучување. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Дали се слушаме со некого, повелете? Од коментарите кои што ни пристигнуваат на интернет, Тони и, се извинувам, Тане и ни вели и вели. Јас на вистина не знам што да кажам, со каква дрскост и безобразие овој господин Стрелчо Белчов легол во криминал и покрај тоа што знаел дека ќе биде откриен. Единствено што можам да прифатам, дека свесно ги прифатил сите консеквенции, рачунајки дека нешто сепак ќе му остане за неговите деца. Не е наивен да се расправа со штраф, цигер и мистерија, кога може вака и нормално имаше на кого да се огледа, а да му е завршува Тане и. Во другите пораки пак Сашо С. пишува и вели: «Многу чудна работа е ова што се случува во СДС, па не остана генерален секретар што нема обвинение за криминал. Колку ли ќе излезат кога ќе се промени, кога и дае оваа власт, а се надеваме дека конечно ќе завладее период на некриминал. Има време ВМРО ДПМН да почека за осветата да биде посладка». Дејан сапак пишува и вели: «Кај Рашковски се отвори пандорината кутија, тек да се влезе во јавните набавки во другите министерства, ќе видиме многу чуда. Овие краделе, оние краделе, сите крадат кога ќе дојдат на власт. Заклучок, сите се исти», завршува Дејан са. Во другите пак пораки, анонимна гледачка ни вели. Аха, ова е... Да, ова се однесува на друга тема. Добро, ова е прашање за нас. Добро, во ред, ке... видиме во однос на она што сте ни го пишале. Следена линија, повелете, добар ден. Добар ден. Доколку се слушаме со некого, може да одиме со вклучување и да разговараме во текот на денешното издание. Она што последно го јави неделникот Фокус, вели: «Непосредно пред да ја напушти функцијата генерален секретар на владата, во време кога се уште не беше избрана новата влада од страна на собранието, Драги Рашковски склучил договор за набавка на софтверски лиценци во износ од 952 милиона денара, или над 15 милиони евра, односно во денари тоа би било близу скоро милиарда. Објави најновиот број на неделникот Фокус. Во име на владениот генерален секретаријат, Рашковски лани во август го склучил договорот за софтверски лиценци во време трајање од 3 години со конзорциумот составен од Aitonix и Creon, во повторена постапка, откако првата постапка била поништена. Дали имаме некој на линија? Добар ден! Имено, првата постапка била поништена по жалба на Nexsense до Комисијата за жалби по јавни набавки,
Пошто секретаријатот веднаш отпочнува нова тендерска постапка во која се избришани сите услови во поглед на техничката и на професионалната способност на компаниите наведени во тендерската документација во првата неуспешна постапка. Така, во рамки на втората постапка е склучен договор со Aitonix Crayon, кои добиле милионски тендер со понудена пониска цена од само 200 евра во конкуренција на Comtrade. Врз основа на овој договор за јавна набавка, сите средства во првата година се исплатени кон Crayon, која се до овој тендер имала нула приходи и расходи. Инаку собственикот на AD Aitonix, Јордан Димитровски, поседува уште една IT компанија, Latrocean Solutions, која најголемиот тендер пак го добила исто така од Генералниот секретаријат предводен од Рашковски, чија вредност надминува 10 милиони денари. Токму за оваа тема разговараме во денешното издание, во кое што наскоро очекуваме и вклучување. Добар ден! Здраво! Да, ве слушам, повелете, добар ден! Ај, постоја линии да се средија. Да, да, повелете, имаше некој прекин, повелете. Да, да. Па ја би рекол за Рашковски дека свесно се става за курбан. А да збориме реално, некои што беа гости по емисија, са не знам по кои телевизии све, неколку пати го спомнуваа дека ќе биде пуштен из вода, дека нема да издржи многу долго на површина, затоа што така е договорено воѓа со господинот од Муртино. Така да Рашковски ова за сите криминали што ги правеше и у Мексико што беше гарант, беше заради некоја убава паричка таму да се складира у нека офшор компанија. А сега он со колку ке лежи, еве има еден пиц дури, вика, абе ја вика украдо, вика една бала слама, вика, а ти си украл, вика 10 милиони евра, вика исто лежиш колку што ја. Бате, вика, судите не јадат слама, значи нешто друго јадат. Така и Рашковски ќе си појде со 2-3 години до 5 максимум. Нека е затворше, ама после салаите не му бегаат. Ке има сумчање, ке има жени околу него и чуда у бајни. А ние тука ќе се замараме со некој нов Рашковски у меѓу време, а многу ќе се појавуваат и војдина, затоа што од оваа држава нема ништо. Поздрав, пријатно. Поздрав, благодарам за јавувањето. Ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Јас сум за да се ослободи Рашковски. Добро. Затоа што ете крадел, земал. Меѓутоа, каде бил заед? Каде биле инспекторите? Каде се полицијата? Каде се судите? Значи, сите тие му помагале, делеле со него и сега да се маскират, да се покријат нивните грешки или гревови, чекај че го затвориме Рашковски, како жртвено јагне. За жал, живееме во ајдутска држава, кај што напредуваат само лоповите и никој друг. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден? Да, дали се слушаме? Добар ден, да, повелете, ве слушам. Па скоро во целост би го подржал овој предходниот. Добро. Тоа е целата фаса ова, за да се каже дека ова власт работи. Не дека опозицијата е сакан, ама многу точно Рашковски само нешто да помини, како што реков, за дека еве работи ова власт. Меѓутро, јас лично на Зоран Заев би му честител на човекот што е води ова држава. Точно опита дека овој народ може како сака да го игра и ќе владе уште 100 години. И дека владеј. Ако требаше да падне Милошевиќ, 6000 народ ќе се на улица и го падна. Заев е во право, нека се тера и нека ја води државата. Не се ни е вредни македонци за држава. Добро. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Пред тоа да ви кажам дека врските не ви беа добри, па затоа и не можевме да се јавиме. Да, да, знам, ми кажа од режијата, па купува време. Повелете. Во врска со Рашковски. Ќе биде пресла се гора, родио се миш.
Јас би сакал да го става Трашковски во една од келиите, тој што се тие помалите багабонти, да кажам, джебджиите и слично, па да осети на да го осети животот нивни. Ама да има како во филмове местенки. Другари, ако Рашковски се осуди, ќе биде за пофалба. Ама треба да се осуди и премиерот, затоа што даваше изјави дека Рашковски не направил никакво прекршок, се е по закон, а од друга страна кажува МВР дека нема тврска со тоа, немале нарачки и немале потреба. Значи некој некого лаже овде. Овде се работи за големи пари. Народот не тита палци. Ке дојде време, мислам дека треба да дојде време. Кога и тие за дрогата ќе одговарат. Тие што дига рака таму да се усвои дрогата, а таа дрога ќе направи голема завразлама, како да кажам. Огнен, биди поздравен, да се надаме дека нема да дојдат оние луди времиња како што се во Америка и... Так. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија повелета? Добар ден. Добар ден, повелете. Па не е ова, да речеме, Рашковски случајно, се запрецкал во Пајажина на криминал на Пајажина, се запрецкал и не знае како да испадне. Немојте бре, луѓе бре. Години, години остаревме ние. И замислете, Дамјан Манчевски испаднал до оваа влада, вика, не сакам да бидам министер. Не сакам. Затоа што е криминална. Никола Поповски, ги свика Киро Глигоров, Бранко, министри, пратеници, и вика, го прашата, е зашто не собра? На телевизија сите кај Оливера Трајковска. И кажува, вика Оливера, ги собрав, и викам, голем криминал се прави во Македонија. Знаете што ми рекоа? Која рипна сите, значи појаковата мрежа криминална, која рипна сите, у воздух ќе ме дигна. Вечерта ми случија, беше заменик на Бранко, министер за финанси, председател на парламентот, еден од најважните личности финансиски, беше министер за финанси, и отиде, вика, ми исклучија, вечер тоа ми исклучија. И сега, исто како случи од Саши Керинка, што сака, дали да ти исклучиме или да се тргне, да си напреш некој. И сега, исто и ова сега се случува, да се затаи дека оваа влада не е криминална, ами супер криминална. Абе, Минхаузен ја води оваа држава, бре, луѓе се чудат, сите, вика, министер, овој амбасадор од Норвешка во Белгија, си да се прикрива. Што народ живе, вика, бе, во Македонија? Што народ? Че тие што крадат, тие што убиваат, што силуваат, што прескусуваат, тие, вика, им прават споменици за месеја. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Благодарам. Та вака, не сум слушал, но прочитав дали имало тоа као аудиобомба, не знам, за Рашковски, као нешто он искоментирал со кого зборувал, не знам, од тим од негов. Со СМС пораката е тоа. За глупи што е тоа? Така, зборува им стручно, они се глупи, нема да се разбират. Да, да, тоа е СМС порака, да. Предпоставам дека има мислено во тоа што мене ми е навистина смешно. Човекот, значи, си има мувата на капата, така си вели. Глупи се, немате разврата. Сега, јас ако не сум образовано таа фела негова, не сум глуп или друг некој што ќе слуша не е глуп, нема за го разбере. Ама не значи дека сме глупи што не го разбираме што кажува со тие стручни изрази негови. Но факт е дека господина Трашковски, колку и да се избегнува, колку и да се крие, колку и да се заскрива од страната на владата неговото дејание, факт е дека има проневери. Е сега тука е симптоматично тоа што
од првото, да речеме, искриче фрлено, обзнането дека тука нешто не е во ред, па до сега, додека беше тој процесуиран преку обвинителството, помина доста време. Затоа доста време и може да се завршат многу работи. Прикривање или уништување на докази, телефони, повици, мовици и така натака, и така натака, разно разни, да речеме, материални докази може да бидат уништени и исчезнати. Патувањето негово во Мехико, мене ме исто така многу, многу симптоматично. И се надеваме дека еден ден и тоа, ај сега да не ги споменувам, оние што ја разоткрија аферата околу марихуаната, дека ќе дојават што се случувало со тоа патешествие на Рашковски во Мехико сред пандемија, кога високи државни службеници треба да бидат тука да се бореме сите заедно против. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден? Добар ден. Добар ден, повелете. Па, некако претходниот слушател ми ги зеде зборовите, човек да оди на одмор, па назад да се врати пак на работа, да си среди работите, да види до каде се стигат тие работи, тоа е сето магла, подавање магла на народот за мене, меѓутоа, не знам како да речам. Сепак зајат е способен човек кој може овај ефтин народ да го води напред. Што и да кажи, така ќе биде. То е неверојатно е. Јас да се најдувам на одвора, претходно да се знае дека сум обвинет. Никако не ми е јасно. И зато велам дека па и Мицковски, па и Зајат, па сите ова некако ми е чудно како да се вртиме во круг 30 години, а некој трет ни ја води државата. Тоа е со албанските партии. И поздравувам. Секогаш зависиме од мене. Па не знам поќе што би да речам за овај народ. Секоја е среќен во велик безпечни утразници. Мирен. Благодарам за јавувањето. Истече времето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Вака, Огнен, прв пат ве добивам од вај. Се радувам, повелете. Само имам да кажам. Повелете. Значи, сите овие 30 години, било кој да водеше, никој не заглави во затвор, само мислам Пауневски, што беше по народна одбрана, тоа некој што имаше некој Лутенкови. Сите се исти. Додека не дојде трета опција поштена за себе и за целиот народ во Македонија што живее, значи ова така ќе биде. Ама верувам дека сега на избори ќе изгубат сите до сега што биле на власт. И да не се лажеме Рашковски вака така како Катица што беше у притвор, па сега е дома и кој знае каде ужива. Никој не ја знае така и Рашковски и сите. Значи сите треба да одат. Кој одговарал да се одговара и да влезе во затвор. Заев, Мицковски или овие, оња, сите. Значи нова опција ја спасува Македонија. Доста више сите га крадеа. Значи, свака и част на Македонија колку може да обстои толку 30 години да биде покрадена. Значи, катастрофа е со паркингот Holiday Inn таму што се прави. Од каде тоа земјиште црковно да биде или од некој да го продаде да зема провизија? Што не гради државата па да чари па да има приходи. Значи, не иде на тоа. Се знае провизијата у джеп и готово. Значи, народот го повикувам да гласа за трета опција. Поштена. И ако не биде поштена, да не се чека. Година дена одма менјај, сите пикају затвор. Нема друго чаре народ да се спаси од овие, аж да и друго чаре нема. Опција до сега по мене, мислам дека е левица нешто сега за сега, ако остане така. Ако не, и они со здравје додека не се најде некој да се санкционира. Фала, пријат. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија дали имаме, повелете? Ало. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав, поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав и до вас. Благодарам јас. А би јас, знаете што јас за на крај би рекол на работа, дека 90% од ние сите што се јавуваме тука, јас не припаѓам во тие 90%, се најголемите поборници на СДС од 90-тите години. Сите овие се предходницата на овие арамиски настани што станаја денеска. Затоа ќе речам само едно.
да живе заедно. Пријатно. Добро. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, јас. Јас ли сум? Вие сте, повелете, ве слушам. А ме слушате, така ли? Да, повелете. Па јас би кажал, што рече гледач од трета опција, да, би требало да има некоја трета опција после сите овие кражби на овие две партии. Меѓу тоа, која да биде трета, јас на ниједна не верувам, освен Интегра, оние ми личат на подпароли на овие две партии. А например, за овој Рашковски, не го знам го давте во медиумите, но сигурно има доста и поголеми и помали риби од него, кои што треба да се уопсат. Но ете таа трета опција, ако не ги апси, да речеме, те треба некој надвор и судство и суд и обвинителство, надвор од државата за Балкан специјално, и затвор и судство и обвинителство, некаде надвор и од странство студии до судот, не наши. Да се спасиме од овие криминалци и да може да се инвестира во државата. Така, еден вели, овој премиер е криминалец. Нема докази, по медиумите пруваат. Другиот од криминал побегна. И сега што не останува на нас? Значи, не знам колку уште време имам. Уште 20 секунди. Па добро, те одстапам време, но би сакал да се уопси секој што краде. Ето, толку, да, поздрав. Так, добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен, веројатно и последен гледач на линија? Добар ден. Дали сум на линија? Да, вие сте, повелете. Редко добивам, кај путим повргу ќе добивам него кај тебе. Не знам зашто среќа неам. Толку се радувам кај ќе добивам, тоа е чудо. Благодарам. Кој кон ќе го фатат, така вика старите, има една стара поговорка, кој кон ќе го фатат, тој ќе врши. Ја не го бранам, не го познавам до ја растуси. Сакам да кажам, во Англија полни се затворите со албанци, однака кај нас на сите функции проверете кој е. Не ги мразам, не во своја држава ќе ражи и саднафне. Тоа ми е многу криво, тоа никој потеја... Може ли да зборувате за темата, да ве замолам? Добро, и за темата ќе кажеме. Човекот не може без ништо да го клеветат, да го надат. Сигурно има нешто. Тоа ви кажете што има чат и дим, има и нешто и огин. Нешто се случува. Ме што ја можеме да правиме ние? Обично тогда ние нас никој не напраша. Они се решаваат да ги затварат, они ги пуштат, како слушат, рекла едни сокати со истото. Лично, става многу огнен свет. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете, добар ден? Добар ден. Да, повелете, добар ден. Јас имам само два збора. Деги и Македонија, толку. Добро. Пријатно, ви посакувам убав ден. Дали имаме време режија за уште еден гледач? Добар ден. Немаме. Само имам уште еден коментар од Ѓоргија С. да прочитам. Вели, ова е само капка на жежок камен. Македонското богатство и целиот народен имот е во рацете на неколку богаташи и мокници во Република Македонија. Еве сега, пошто клапчето почна да се одмотува, потребно е да се постави тема кои се тие што поседуваат, како го стекнале богатството и од која политичка партија се од приватизацијата и кој им дозволи. А Рашковски е првиот човек на господин Заев кој велеше дека све е во ред со тендерот. Како е можно неговите деца да имаат толкав имот и како го стекнале со почит? Ве поздравувам, Ѓоргија, ви посакувам убав ден, како вам, така и на сите останати гледачи кои што не следеа во текот на денешното издание, и се гледаме во наредна можност, односно утре од Самајле. Пријатно.